Ке се посветам и на културно-уметничкиот живот во градот, во соработка со релевантни институции и странски донатори, текето Арабати Баба ке се ревитализира. Целта е да се збогати градот со културни и уметнички вредности. Арабати Баба теке ке стане туристичка и културна атракција за странски и домашни посетители и ке ја зголеми економската благосостојба на граѓаните од овој крај. Ова ке биде реалност само со движењето на беса.